Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате: Напливот на гости за празниците повторно го потенцира проблемот со недостиг на угостителски кадар во Охрид. Бадниковата поворка одбележува една деценија од возобновувањето. Православните христијани се подготвуваат за Бадники Божи. Општина Струга ќе го решава проблемот со кучињата скитници. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид во првата половина од денот појавена слаба магла и ниска облачност која ќе донесе претежно облачно време. Ќе бидат измерени максимални 9 степени Целзиусови во текот на ноќта кон петок облачно и магловито. Утре над северозападните, централните и северните предели од Европа времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд проследени со ветер. На југ од Скандинавија снег, во останатите делови од стариот континент стабилно со локална облачност. Во североисточна Европа продорна поларен воздух. На Балканскиот полуостров во петок времето претежно сончево со локална облачност, но надпросечно топло за овој период од годината. На крајниот север на Балканот нестабилно со врнежи од дожд. Максималните дневни температури на полуостровот од 9 до 15 степени Целзиусови. Во Македонија во утринските часови во петок појавена магла и ниска облачност која ќе се задржи и во предпладневните часови. Попладне претежно сончево со локална облачност, но ветровито. Минималните -3 до +4, максималните дневни температури од 7 до 15 степени. Во Охрид во петок времето претежно сончево со локална облачност и топро. Минималната 2, дневната 10 степени. Во сабота и недела претежно сончево со локална облачност и свежо време. Минималната 1, односно 0, а дневната 8 степени. Во понеделник веќе умерено облачно време. Ќе има сончеви периоди, а во вечерните часови услови за слаб дожд. Минималната 3, дневната 10 степени Целзиусови. Ресторан Далга. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија.
Зголемениот обем на работа во угостителскиот сектор поради напливот на гости за празниците повторно го исфрли на површина проблемот со недостиг на кадар. Студентите од факултетот за туризам велат, стручен кадар има, но платите и условите во угостителството и туризмот се под секое ниво. За време на празниците зголемениот обем на работа во угостителските објекти повторно на површина исплива проблемот со недостиг на кадар. Речите сите угостители, бараа, келнери, шанкери, кувари и помошници во кујна. Студентите на факултетот за туризам во Охрид велат имаме стручен кадар, но условите за работа и платите во рестораните и кафулињата се многу ниски. Токму затоа младите ја избегнуваат оваа професија. Ние имаме многу квалитетен кадар, имаме навистина, ова е една фабрика за производство на навистина многу квалитетни луѓе кои работат во угостителството и туризмот. Ние имаме друг проблем кој не засега посебно нас кои треба да се вработиме. Тоа е проблемот на ниските плати во угостителството и во туризмот. Ова работа е многу благородна работа, но воедно и многу напорна работа, затоа што знаете дека работата со луѓе секогаш е една од најтешките. Но за жал во Македонија ние не можеме да постигнеме стандард на високи плати. Недостигот со кадар во угостителството кулминира последниве неколку години, кога поголемиот дел од вработените во угостителскиот сектор заминаа да работат во фабриките и масовната миграција на сезонска работа во Хрватска. Со што нашите млади колеги кои треба да работат, сепак ги пакуваат своите куфери и заминуваат во странство, каде што и таму ситуацијата не е сјајна, но сепак плаќаат многу повисоко него домашните угостители. Се надевам дека тоа ќе го надминеме, се надевам дека овие неубави работи кои се случуваат во светот ќе застанат и ќе можеме конечно да застанеме на нози да продолжиме да работиме квалитетно, бидејќи навистина имаме и силата, го имаме и знаењето и најмногу од се имаме нашата македонска традиција која секогаш е препознаена како гостолюбиви луѓе кои знаат како да пречекаат гостин, знаат како да го угостат и да му направат да се чувствува пријатно и добре дојдено. Младите не сакаат сезонална работа, сакаат повисоки плати, слободни денови, празници, прописен одмор, сигурна работа со здравствено и пензиско осигурување, токму затоа ја напуштаат професијата. Бадниковата поворка одбележува јубилејот во возобновувањето на традиционалниот духовен обичај во Охрид. Во текот на една деценија во поворката учествувале голем број деца кои со песната Вечниот Бог го најавуваат Христовото раѓање. Заинтересираноста за учество во Бадниковата поворка постојано расте. Годинава се пријавени над 600 деца, меѓу кои има и мајки со бебиња. Бадниковата поворка во Охрид одбележува јубилеј една деценија од нејзиното возобновување. Низ текот на годините поворката станувала се помасовна. Од 100 деца на почетокот бројот стигнувал и до 1000 деца кои се приклучувале на поворката. Годинава се пријавени над 600 деца од Охрид и Дебрца, информира Летка Филипова од организациониот одбор на Бадниковата поворка. Возраст за овој настан нема. Значи, има многу мајки што бебињата ќе си ги носат со нив, има многу возрастни деца што сакат да учествуваат, па биле пред 10 години учесници на Бадниковата поворка, сега се веќе девојки и дечковци, но еве ќе бидат присутни како редари на таа поворка и ќе си ја доживуваат радоста секој на свој начин, без разлика на возраста. Станува помасовна и луѓето веќе го сакат настанот, значи единствено нешто толку возвишено со деца кои се чисти души, те ги представуваат ангелите, е многу убав настан. И штета е да се прекине оваа традиција, но еве, без разлика и предходните 2 години немавме поворка, но ние не бевме активни со децата, носевме пакети по социјално загрозени семејства, посетувавме болни, така да немавме застој. Традиционално учесниците во поворката се состануваат во дворот на црквата Свети Ѓорги во Влашка Мала во 9 часот и 30 минути. Се очекуваат да пристигнат на градскиот плоштад, каде што ќе бидат дарувани со подароци. Децата ќе тргнат во 10 часот и ќе се движат по охридските улици, пеејќи ја свечената духовна песна Вечниот Бог. Ќе бидат поделени звездички, фенерчиња, звончиња, исто бадникарските лепчиња што го символизираат самиот Христос. Од тука децата ќе тргнат во 10 часот, ќе се движат по улица Јане Сандански,
свртуваме десно по туристичка, кај кружниот ток пред Охридска банка, лево низ чаршијата, значи, и се до градскиот плоштад, каде што ќе бидат децата пречекани од градоначалникот и советниците. За да се обезбедат околу 1000 пакетчиња, имаше добротворни прилози, вели Филипова. За учесниците во поворката да добијат коледарски пакетчиња се погрижија општина Охрид, маркетите Тамаро и неколку општествено одговорни компании од градот. Православните христијани се подготвуваат за големиот празник Божиќ. Бадник е последниот од подготвителните денови за рожденството на Исус Христос. Светата богослужба ги подготвува верниците телесно и духовно да го прослават празникот. Во народот се задржали и се практикуваат и многу обичаи поврзани со Бадник и Божиќ. Бадник е ден на радоста, кој верниците го поминуваат во будност, очекувајќи го доаѓањето на Спасителот меѓу луѓето како богочовек, вели отец Љупчо Симиџиовски. На Бадник во црквата се служи утрена богослужба заедно со царски часови, а потоа вечерна заедно со Василиева литургија. Светата богослужба ги подготвува верниците телесно и духовно да го прослават Богомладенецот Христос. Празник Бадник или бдеење во очи на нешто големо што ќе се случи, а тоа е раѓањето во тело на нашиот Спасител Господ Исус Христос, кој што Бог од преголема љубов, она што го вети на нашите прародители Адам и Ева, сега се исполнува во свое време. Бадник кај народот е богат и со обичаи кои се разликуваат во различни региони. Она што е заедничко покрај коледарчињата и коледарските песни се богатата постна трпеза околу која се собира семејството на вечера, бадниковото гранче и коледарските огнови. Коледарчињата кои се символ на ангелите последниве години ја пеат духовната песна Вечниот Бог наместо некои песни со несоодветна содржина, вели отец Симиџиовски, и додава дека полека се отфрлаат и некои пагански обичаи поврзани со празникот. Има една изрека: лошите обичаи ја расипуваат добрата вера. На некои места во Македонија толкав предзнак ќе се даде на Бадник место на самиот празник. Има такви, меѓутоа тоа се периоди кои што со тек на време црквата е будна за тоа и свесна, меѓутоа тоа постепено се решаваат тие работи во самата црква, а ние овдека во Охридско, што би се рекло, самиот празник Бадник веќе ни е припрема за големиот настан за рождеството Христово. Обичајот пак на палење огнови за Бадник годинава доби повеќе на актуелност поради енормно високото аерозагадување деновиве. Во Охрид и Охридско скоро и да не се практикува, но во други места од југозападниот регион и од земјава се палат коледарски огнови како можност за дружење пред божикните празници. Македонската православна црква секоја година упатува апел да не се палат бадникови огнови, собраните дрва да се донираат на социјално загрозени семејства, а верниците ги повикува на богослужба наместо собирање околу оган. Во буџетот за 2023 година општина Струга предвиде средства за решавање на проблемот со кучињата скитници. Денеска од општината информираа дека градоначалникот Рами Смерко одржал работна средба со представници на надлежни институции. Се планира заловување на бездомните кучиња и нивна стерилизација, што според општината значително ќе влијае на намалување на размножувањето за 16 пати. Следната активност ќе биде кастрација на машките кучиња и поставување чипови за да се обележат некои од тие кучиња ќе останат изолирани додека нивната агресивност не се намали. Информираат од општината и посочуваат дека кучињата ќе се третираат според важечките закони. Воедно апелираат од граѓаните доколку приметат дотор на кучиња скитници од другите општини да ги сликаат возилата, автомобили, комбиња, камиони кои ги стоваруваат овие кучиња скитници и сликите да ги достават до општината или до полицијата. Апелираат и до сите собственици на домашни кучиња да ги почитуваат утврдените правила, бидејќи во спротивно ќе се соочат со глоби. ТВМ во континуитет информира за проблемот со кучињата скитници кои се побројни во Охридско-Струшкиот регион и за потребата од стационар за хуман третман на овие животни, но се уште ниту една општина во југозападниот регион нема соодветно прифатилиште. Во продолжение вестите на светските новински агенции следуваат вестите од светот.
Илјадници луѓе пристигнаа на погребот на поранешниот папа Бенедикт XVI, кој почина на 95 годишна возраст. Некои почнаа да пристигнуваат во Ватикан во 4 часот наутро, 5,5 часа пред почетокот на погребот, кој го водеше папата Франциско пред базиликата Свети Петар, повеќе од 120 кардинали, 400 бискупи и 4000 свештеници служеа миса пред олтарот. Безбедносните проверки почнаа уште пред зори за верниците навреме да го заземат своето место на плоштадот Свети Петар. За обезбедување на настанот повикани беа дополнителни 1000 италијански полицајци, од безбедносни причини беше затворен и воздушниот простор над Ватикан. Новиот вид на корона, кракен, е позаразен сој од сите досега, предува Светската здравствена организација. Под варијантата на коронавирусот HBB1.5 ја загрижи Светската здравствена организација, која го нарече најзаразната под варијанта на COVID, која некогаш била откриена. Вирусот HBB1.5 експертите го нарекуваат и кракен, по легендарното морско чудовиште кој влечело бродови на дното на морето. Ова е под варијанта на омикронскиот вид на коронавирусот кој веќе ја зафаќа Америка, а брзо се шири и во Европа. Но првите информации укажуваат дека предизвикува блага клиничка слика како и омикрон. Светската здравствена организација пак објави дека според податоците на Кинескиот центар за контрола и превенција на болести, во Кина не се откриени нови варијанти на COVID-19. 8 лица, меѓу кои 5 деца, сите членови на исто семејство, пронајдени се мртви со прострелни рани во дом во Јужна Јута, соопштија локалните власти без да наведат дополнителни детали или можен мотив за злосторството. Жртвите биле пронајдени кога полицијата ја проверила куќата, се вели во изјавата на градските власти во Енох, град со 8000 жители сместен на 400 км јужно од Солт Лейк Сити. Менаџерот на градот Енох, Роб Дотсон, изјави дека заедницата била шокирана кога дознала за убиствата и дека жртвите, сите членови на исто семејство, биле добро познати во оваа мала заедница на југ од Јута. Силно невреме, уште наречено циклонска бомба, донесе обилни дождови и силни ветрови во американската сојузна држава Калифорнија. Десетици илјади домаќинства останаа без струја, а патиштата се затворени. Најпогодени се областите во Северна Калифорнија, околу Сан Франциско и Сакраменто. Тамошните власти ги предупредија луѓето на ризик од поплави и лизгање на земјиште, стравувајќи дека невремето може да предизвика и жртви. Откажани се повеќе од 80 летови до и од аеродромот во Сан Франциско. Околу 60.000 домаќинства се без струја, поради поплави, одрони или паднати дрвја во прекине сообраќајот на патиштата во областите Мендосино, Санта Круз и Санта Клара. Налетите на ветар достигнуваат и до 110 км на час. Според метеослужбата, обилните врнежи ќе продолжат. Во планинските предели на Сиера Невада се очекува снег со снежна покривка над 1 метар. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Пријатно!